Локалниот клуб на СДММ Штип традиционално организира Недела на спортот, со која го одбележува Денот на независноста на Република Македонија. Оваа година нашата активност ќе има и хуманитарен карактер. Средствата собрани од оваа активност ќе бидат донирани на нашите сограѓани Олгица Тодоровска и Иван Стојанов. Спортската недела започнува на 5 септември со турнирот во табла, кој ќе се одржи во просториите на Општинската организација. На 6 септември во дворот на гимназијата Славчо Стајменски ќе се дружиме преку натпреварите од турнирот во баскет. А неделата на спортот ќе ја завршиме со турнирот во мал фудбал, кој ќе се одржи во спортски центар Џексон. Во оваа прилика ги повикуваме сите влюбеници во спортот, без разлика на нивна политичка, национална и верска припадност, да ја покажат својата хуманост и активно да земат учество во оваа хуманитарно спортска активност. Почитувани сограѓани, нека ни е честит 8 септември, денот кога Република Македонија избра независност, самостојност и сувереност.